Како десерт за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите овошна торта. Почнуваме со подготовка на пандишпаните. Јајцата ги кршиме, ги делиме белките од жолчките. Ги ставаме во два длабоки сада. Потоа ги матиме белките со миксер. Постепено го додаваме шеќерот. Го додаваме оцетот. Во три калапи обложени со хартија нарасуваме по една лажица лебни трошки. Потоа во калапите ја распоредуваме смесата. Калапите ги ставаме во рерна. Печеме 15 минути на температура од 150 степени. Почнуваме со подготовка на филот. Во тенџере на оган налеваме 300 милилитри млеко, го додаваме шеќерот. Во садот со жолчките го додаваме ванилиниот шеќер. Потоа го додаваме брашното. И преостанатото млеко го додаваме во садот. Мешаме со жица за матење. Непрекинато мешајќи со жицата, во зовреното млеко ги додаваме размешаните жолчки. Откако кремот ќе ја добие потребната густина, го тргаме тенџерето од оган. Оставаме кремот да се излади. Продолжуваме со подготовка на филот. Во сад за матење го ставаме путерот. Матиме со миксер додека не стане пенест. Го додаваме изладениот крем. Матиме со миксерот. Го додаваме румот. Во длабок сад ја ставаме слатката павлака. Матиме со миксер додека не ја добие потребната цврстина. Претходно излупените киви ги сечкаме на тенки кругови. Бананите ги лупиме. Ги сечкаме на кругови. На чинија за торта го ставаме првиот пандишпан. Премачкуваме со фил. Врз филот редиме кругови киви. Премачкуваме со изматена слатка павлака. Го ставаме вториот пандишпан. Филуваме. Врз филот ги редиме круговите банани. Премачкуваме со изматена павлака. Потоа го ставаме третиот пандишпан. Премачкуваме со преостанатиот фил. На горната површина на тортата ги редиме јагодите. По страничниот дел на тортата ги редиме преостанатите кругови киви. Декорираме со јагоди на чинијата за торта. Во тенџере на оган го ставаме желатинот. Налеваме 100 милилитри вода, мешаме со лажица. Откако желатинот ќе се растопи, го тргаме тенџерето од оган. Со готварска четка со изладениот желатин ги премачкуваме јагодите на тортата. За подготовка на овој десерт нам ни беа потребни стоти минути.